На денешната пресконференција на СДСМ, кандидатот за пратеник Милјан Донов ја критикуваше локалната власт за реализираните проекти во општината. За какви проекти зборуваат од ВМРО-ДПМНЕ? 2046 биле на број, по два за секој ден во наредните 4 години, ако и овој пат ја добиле поддршката од граѓаните. Зарем не знаат дека помина точно една година од локалните избори и тогаш овде во Кочани цела влада се проврве и обеќа не десетици, туку стотици проекти за нашиот град. А што оствари од ветеното? Прво, голема финансиска проневера за наши сограѓани, на кои за градежно земјиште и комуналии за населбата Прокарка им наплатија фантастичен износ од над 30 милиони денари. И до ден денес таму ни камен не поместија, а камоли да створат услови за градба за нивните домови. Второ, безброј неасфалтирани улици во градот и населените места. Трето, нема затворен базен во Кочани. Нема училишна спортска сала во населбата Оризари. Нема бањалошки центар. Нема отпочети работи за изградба на браната Речани. Нема дом за старци. Нема канализации и нема, и нема, и нема многу од ветеното. Ви ветуваме и се обврзуваме дека со вашата поддршка ќе ги промениме работите во нашиот град и во Републиката, а со тоа што вашите пари ќе бидат рационално и домаќински трошени, со предложените мерки во нашата програма исклучиво за економска преродба, ќе допринесеме за враќање на средната класа, за повисок стандард и подобра живеачка. Без добра економија, велат, нема пари, а без пари нема ниту слобода, ниту демографија, односно демократија. А кога тоа го нема, имаме само демографија или бела чума, или исилување на нашите млади.